بسم الله الرحمن الرحيم. Беше сам, беше жена.
فمو باش يشوف مو باش تراسمو بديشي لما شو سوكوكو دا قوم ريسيدا لما شو سوكوكو دا تلك تعالى وستطاع دوبرينا فدودك سوسما دودك سوسما أولا جل جلاله أغلبه ورقه نعادب عليه السلام يصدق حوا عليها السلام إذا كنت تقول لي إنه إنه سنين بني مرحبا حوا استطاعتنا ودريبه نعادب عليه السلام وكيف صدقه؟ دودك سبيه где чему трудно создать, а то они еще больше так не должны отдавались. А нам, как мы должны дать нашим мальчикам? В успехе? Или для того, если нам обмут не обмут по успеху? А для мальчика мы можем успеть, за то, где создать на хава. А наши мальчики не родили обмут на создать. И говорили, что же это не джаня. А вы все каждый знаете, спрашивай дома. Жена, когда все поража, какви маки, каква агония и тешкотија доживува. Ја гледа смртта продолжи. Дури огледа и четири ли чехајам. За да тебе ти донесе на дунја, а утре ти, како што ли пега седем, од презна си на судниот ден, е ентелитет емету ропелеха. Кога ќе дојде ден да ли пега седем, од нас си на судниот кога слугивка, жената, ќе го роди својот господар. Што? Ќе те донесе на дунја твојата мајка, а утре ти ја казиш. Не ја признаваш и наредуваш и се правиш нејзин господар. Тоа е наша една занимливост. Второ, Алла Чели рече рано, ја создаде жена од ребро. Ребрата каде се? Ребрата од човековиот организам каде се роѓа? Се рожа кај виталните органи, а тоа е близина на срце. Ако не се реправа, нашето срце може многу лесно да се повреди на престане на работа. Ама ребрата го чува срцево. Тие се кош. Ова е сека граден кош со ребра. Зошто? Вели Ибн Кајм ел-Џаузи. Жената не е создадена од мозокот на човек, од главата на човек. За да биде главна. Ниту пак жената е создадена од мозе, за да биде казена. Туку жената е создадена од ребро, а реброто е до срце, а срцето е најсакан орган, тоа значи дека жената треба да биде сакана и почитувана како срце. Тоа е мудрост на Аллах.